Македонија денеска го празнува денот на Републиката 2 август. Годинава под мотото «Сите сме деца на Илинде». Централната прослава се одржува во Крушево, каде на Мечкин камен говореше премиерот Зоран Заев. Во живо во вестиве од Крушево ја вклучуваме Јулијана Николовска. Јуле, каква беше атмосферата во Крушево и какви пораки упати премиерот Заев? Добар ден, Тања. Денеска Крушево е центарот на Македонија. Централната манифестација на одбележување на еден од најголемите празници во државата, денот на Републиката 2 август Илинден, денот на двата Илиндена 1903 и 1944 е токму овде во Крушево. Одбележувањето на големиот празник почна рано утрото со положување на свежо цвеќе овдека во споменикот Илинден, познат како Македониум, се положи цвеќе и на гробот на преседателот на Крушевската република Никола Каре. Одладне се одбележуваше големиот ден со церемонија и свеченост на Мечкин камен, каде што се положи свежо цвеќе од голем број на делегации на споменикот на паднатите борци во Илинденското востание. Имаше свој говор председателот на владата Зоран Заев, а потоа и културно-уметничка програма. Во својот говор премиерот зборуваше за тоа дека Мечкин камен е символ на заедништвото и тој треба да биде камен, не треба да биде камен на сопнување, туку камен кој што ќе ги спојува и соединува сите во државата. Рече дека во духот на манифестот се продолжува изградбата на едно општество за сите. Осврнувајќи се на актуелните или денешните теми во контекст на македонските аспирации за евроинтеграција во Европската унија и НАТО, рече дека земјава годинава го ги добила најдобрите оцени од Европската комисија и во очекување на одлуката за датум за преговори, заевели дека државата е подготвена за овој процес. Предлагам да погледнеме делот обраќањето на премиерот Заев на Мечкин камен. Нема подобар начин да им се одолжиме на нашите херои спомнати во химната, освен со продолжување на нивните храбри дела за еднината на републиката. Сметаме дека е патриотска должност да се обединиме и помириме внатре. Затоа ова свето место, Мечкин камен, не треба да биде камен на сопнување, туку мора да биде камен темелник на помирување, заедништво и разбирање. Се обединивме со соседите, се обединивме и со западноевропското семејство, што е, прочем, Илинденското востание, ако не крик за Европска Северна Македонија како напредна република на Балканот. Гордо кажуваме дека сме подготвени да ги почнеме преговорите со Европската Унија час поскоро и да го забрзаме политичкиот процес на обединување со европското семејство на кое му припаѓаме и географски, и културно, и цивилизацијски. Тоа се заложбите за еднината. Јуле, како помина чествувањето на празникот со оглед на тоа што деновива на социјалните мрежи имаше повици за организација на контрапрослави? Најави дека ќе се делат и свирчиња, имаше ли било какви такви тензии? Тања, впечатокот е дека во најголем дел денот овдека во Крушево помина во празнична атмосфера. Имаше мали, не би можела ниту инциденти да ги речам, и свиркување на делот делегациите кои што пристигнува на Мечкин камен, зашто реагира и од опозицијата. Сепак се помина во најдобар ред, со сепак под големо полициско обезбедување. Овие детали од тоа како помина прославата на Мечкин камен предлагам да ги погледнеме од прилогот на колешката Михаела Димовска.
Со развиорени македонски знамења и знамења на Европската Унија, граѓаните на Мечкин Камен во Крушево го чествуваа големиот македонски празник Илинден. На споменикот свечено беа положени цвеќиња од владината делегација, собранието, министерствата, дипломатскиот кор, политичките партии, државните институции и здруженијата на граѓани. Одбележувањето помина со зголемено полициско присуство, мирно без поголеми инциденти. Единствено утринава биле приведени три лица поради омаловажување на полициски службеник, информираат од МВР. И покрај апелите за сплотување, забележана беше поделбата меѓу граѓаните. Се случуваа помали расправи и меѓу присутните, додека дел од нив извикуваа никогаш Северна, само Македонија. Пораката е дека луѓето што се дојдени овдека за Северна Македонија, дека се против Илинден. Значи не може да видиме за Северна Македонија да дојдеме на Илинден. Овие со старите знамена, зошто сте... Ние сме вели против Северна Македонија, инаку се за Македонија, против Северна Македонија. Само тоа не би требало така да биде. Само добро мирни се луѓето, не протестира, да. Инаку ова е празник на Македонија, на еднината на Македонија. Јас сум во Австралија 50 години и идам овде во за празникот да си го славам. И сакам да си го носам своето македонско знаме од Кутлеш, тоа оригинално. Срамота е, секој година го прават вака, ќе дојдат 5-6 души и да провоцирам. Можам и јас да провоцирам, не е проблем. Од него ќе течи крв, од мене ќе течи. Да не дај Господ македонците да се надат. За разлика од минатата година, представниците од власта не беа мета на исфиркувањето, туку имаше мал инцидент кога поминуваа представниците од опозицијата. Не можам на Заев да му аплаудирам, максимум што можам е да го игнорирам. Не можам да му аплаудирам затоа што ја понижи Македонија, затоа што го промени името на Македонија, економски ја опустошува и ја краде секој ден, затоа што ова е најкорумпирана влада. Церемонијата беше разубавена со пристигнувањето на илинденските конјаници. Тања, ова беа пораките и како помина денот овде во Крушево на одбележување на Илинден. Инаку оваа година се одбележуваат 116 години од Илинденското востание и 75 години од првото заседание на Аснум во манастирот Свети Прохор Пчински. Повеќе детали секако ќе имаме и во вестите во 18. Тања? Тоа беше Јулијана Николовска од Крушево, каде што се одржа централната прослава на Илинден.